Нова директна авиолинија Скопје-Доха, но и нови инвестиции од Катар, најави министерот за надворешни работи Тимчо Муцунски по средбата со раководството на Катар Еирвејс. Тој ја заврши официјалната посета на Катар, при што оствари средби со претставници на две значајни компании, Катар Еирвејс и Барзан Холдинг. На средба со раководството на Катар Еирвејс, една од водечките светски авиокомпании, министерот Муцунски ја претстави инвестициската отвореност на владата, а се разговараше и за можностите за воспоставување директна авионска линија меѓу Скопје и Доха. Според МНР, ова би придонело за подобра воздушна поврзаност, развој на туризмот, зголемување на трговската размена и поголема мобилност на граѓаните. На средбата со Барзан Холдинг пак било разговарано за можности за соработка во одбрамбената индустрија и безбедносните технологии, но и размена на искуства во развојот и модернизацијата на одбрамбените капацитети. Барзан Холдинг е компанија која се занимава со вложување на одбрамбените, сигурносните и високотехнолошките системи, развој на воените и сигурносни технологии, развој на беспилотни системи како дронови, беспилотни копнени возила, систем за заштита на критична инфраструктура, командно-контролни и софтверски системи за војска, се само дел од она што го работи оваа голема компанија која е меѓу водечките светски. Посетата на министерот Муцунски е дел од неговите активности за привлекување на странски инвестиции со цел продлабочување на економската и трговската соработка меѓу двете земји. Инаку, досега се воведени повеќе од 25 нови авиолинии од Скопскиот и Охридскиот аеродром, со што граѓаните добија директни врски до повеќе европски дестинации. Меѓу нив се летовите до Париз, Барселона, Лион, Бари, Неапол, Палермо, Прага, Келн, Амстердам и Виена, како и повеќе туристички и чартер дестинации.